Raskopaní ulici i trotoári je секојдневната дневната слика во Кочани по секоја санација на дефекот од водоводната и канализациона мрежа на подрачјето на градот. Грењаните велат дека по секоја санација на дефект на водоводната мрежа, местото каде е саниран дефектот останува раскопани со земја и не се враќа во првобитна состојба. Такви ударни дупки има скоро на секоја улица и тротоар низ градот, што дополнително го отежнува движењето и на пешаците и на учесниците во сообраќајот.